Ова, каде што се наоѓаме, некогаш беше полигон за обука на возачите. Денес е само остаток од полигон. Објектот што го гледате, некогаш беше спортска сала Младост, гордост на Битола, денес е руина која се распаѓа и нема скоро никаква функција. Спроти нас е некогашниот офицерски дом и руинираната фонтана, културно-историски споменици од големо значење, не само за Битола и Македонија, туку и пошироко. Иако пред околу 5 години централната власт овој дом го додели во надлежност на локалната самоуправа и ветуваше дека ќе блесне во нов сјај, тој е оставен на забот на времето без надеж дека ќе профункционира. Дали овој објект се подготвува за ефтина продажба и кој ќе го купи? Како може високите функционери од ВМРО да помане, гостинот од Скопје Антонио Милошевски и Лилјана Кузмановска како пратеници, Владимир Талески како градоначалник и Зоран Илиовски како координатор на ДПМН во Битола, вака неодговорно да се однесуваат за значајни објекти во нашиот град. Од друга страна, да се расфрлаат со милиони евра народни пари за саморекламирање,